Помош за македонскиот здравствен систем ќе обезбеди НАТО алијансата во вредност од 1,4 милиони евра, соопшти генералниот секретар Јен Столтенберг по средбата со премиерот Зоран Заев во Брисел. В услови кога Македонија се справува со пандемијата од коронавирусот, како и останатите европски земји, помошта за здравството, како што соопшти Столтенберг, покрај финансискиот пакет, предвидува и 60 респиратори и друга потребна опрема. Северна Македонија ќе добие пакет за помош од новите залихи на НАТО, 60 респиратори и друга итно потребна опрема во вредност од приближно 1,4 милиони евра, и тоа секако доаѓа дополнително на помошта и поддршката која што веќе ја имаме испорачано. Ова е солидарност на НАТО на дело. Истовремено, безбедносните предизвици со кои се соочувавме пред пандемијата не исчезна. Ние се одзиваме и на хибридните и на сајбер заканите, вклучувајќи ги и дезинформациите кои што намета ги имаат нашите институции, нашите вредности и нашата демократија. Македонија е целосно посветена на своите обврски како членка на Алијансата, порача премиерот Зоран Заев, посочувајќи дека и покрај економската оптовареност на државниот систем поради пандемијата, земјава планира да го зголеми одбранбениот буџет за 0,2%, а до 2024 година и до 2% од бруто домашниот производ, паралелно со тоа изголемување на капацитетите на армијата како и учество во мисиите. Со приемот во НАТО, Заев порача дека очекува по усвојувањето на преговарачката рамка со ЕУ во декември да се одржи и првата меѓувладина конференција. Истовремено со нашето членство во НАТО и ЕУ реши да ги отвори преговорите за членство со Северна Македонија. Нестрпливо чекаме Советот на Европската Унија да ја усвои преговарачката рамка и ја очекуваме првата меѓувладина конференција меѓу Европската Унија и Северна Македонија да се одржи некаде до крајот на 2020 година во тек на председателствувањето на Германија со Европскиот Совет. И на вистина сме подготвени да се нурнеме во работата што ја бараат преговорите за членство и да го почнеме долгото патување на подлабоки трансформации. Во придружба на премиерот Заев во Брисел се и министерката за одбрана Радмила Шекеринска и шефот на дипломатијата Бујар Османи. Ова е прва официјална посета на владина делегација, откако Македонија на крајот на март стана и официјално 30-та земја членка на НАТО алијансата.